Здраво, дечки, добре дојдовте во уште едно ново видео. Добри ли сте? Јас сум многу среќен, многу радосен заради тоа што конечно можам барем мал дел да ви соопштам од она што ќе се случува во наредните неколку месеци. Како што и веќе читате под насловот, ќе бидам дел од серија. Ме викна, ме повика Artistic Production. Многу ми е тешко што не смеам ништо да ви кажам буквално, многу мал дел од тоа што ќе се случува, ќе биде серија во која што ќе бидат вмешани многу познати личности, актуелни од естрадата, ама не смеам ништо да ви кажам повеќе. Сега да не си кобам, треба да има аудиција на која што треба да се покажам онака како што ме замислуваат луѓево, а денеска ќе снимаме влог, ќе одиме со дел од екипата која што ќе снима во Куманово, заради тоа што треба вистински војници да не обучат како треба да се ракува со пиштол, со пушка и се останато. Со вистински пиштоли, со вистински војнички пушки, вистински покрети кои што ќе треба да се изведат во самата серија. Е, сега многу ми е тешко, како што кажав, сакам све да ви кажам, све да дознаете, заради тоа што тоа што ќе се случува ќе биде ало пре, боли глава, ќе искине све, ќе пука у држава, ли се дери Стефан. Ќе биде интересно денеска. Ќе биде интересно денеска, ќе уживаме и она што ќе можам да ви го соопштувам со тек на време ќе го дознавате и како ќе поминам на аудицијата и тоа ќе го дознаете на мојот Инстаграм профил. Одиме сега во кола и да се... Сега сме со екипата Дел, двајца сниматели, нели серија се снима, мора да биде озбилно. Така. Покажи го тоа тебе најголемата ѕвезда, уствари. Вау! Ташко ќе биде жена у серијата. И Давид, meine Bruder. Многу смешно. Сега смешно е? Па добро, мажи жена се тепаат. Почнавме пред серијата да почне, главата да ти ја е. Путуеш далеко, дале на запад, една судбина понесе. Стефче, што правиме, кај стигнавме? Моментално се наоѓаме во Куманово, негде во периферијата на градот. Ама Стефан цело време кога да прави интервју кола, цело време осеќа притисок. Од преска дискутираме како целата тежина на океанот да на него да се напласти. Престани. Одиме на местото каде што треба да ги извршиме нашите денешни вежби, за кои што спомнав на почетокот. Таско ќе биде најспремен, пошто теретана е најдобар, а Давид како Давид не е најдобар што иде секој ден, овој што отиде пет дена најдобар, а? Ма пичка му материна, бе, брат. Зашто така? Абе, зашто си таков расист, бе? Зашто дискриминираш така, бе? Да, Гледа ли како се прави драма за 2 секунди? Зашто си така? Да, види, е. На Твитер ова да видиш како го прави. Ајмо, наполе, сви! Ку, ку! Но дали? Мамо, успеав. Чека, ова инаку пушката од PUBG, те што играте PUBG, ставете во коментар дали е боле со нишан или е боле без нишан. Со скоп или без скоп? Level 3 scope, бам, бам, бам. Значи ова е real life PUBG, бе, дечки. Тоа е стандарден. Океј, прво некои basic ствари. Значи, овдека има мала стрелка и она кога те заврте на натамо, тоа е на safe. Значи, од Добро, не мораш у глава да ми центрираш. Не, Филмој само вака. И вака, ево. Вака мета си вака. А тука ти е пушка. Тука треба да Да, да, на страна си. Еј, јако. И така, А добро, па нема да го прашуваме за тоа, тоа добро изгледа. Изгледа добро. Аха, пик, ама не си толку на страна. Ајде уште еднаш. Раката. Океј, одлично. Стефан? Да, да, да. Одлично. Тоа е така. Тоа што ти функционира треба да ти искочи прво, значи цевката. Овде многу прљаво, не? Very, very good about this thing, and I hope to be the best warrior in this army. So the time will come in, and they will call me in the army of Macedonia, and I will fight for NATO and Europe Union. Dimitri, how are you, Gregory? Are you feeling great? No, Gregory is not feeling great because of me, but I will hope to feel great. Значи, мислам дека денеска баш онака минимализам од тоа што вие ќе го видите од серијата. Леле, што ќе биде, не сте свесни. Ти си двојка, Давид тројка, четворка, петка. Давид према мене, ти си high ready, ти си позади, движи, полека, полека, полека. Врти се. Стој, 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 стој у место. Гледај сега. Давид, ти го стигна Реве, он ти избега во еден момент, ама пак една скала ти бега. Исто и вие двајца. Супер. Океј, добри. Може? Јас сакам Гран Туризмо да правам. Ај. Кога ќе ти направам тоа, се вртиш. Океј. Пази лево, Панчо, Панчо лево. Десно. Боле. Ајде уште едно. О, изгледаш идеално. Без фацата на Давид таа кога мења пушка што прави. И гледај се, нема го направи и нема да успее да роторне. Да, да. Може? Почни. Ајде, уште едно. Ти кажа. Може. Океј, добро. Сега истото повтори го на нас. Сега гледајте како не треба. Океј, уште да. Врати назад сега. Океј. Само. Океј. Повтори назад. Океј. Втор пат ме рокна, не прв пат. А те боли, а? Не. Се исплатив да ти. Дечки, тоа беше се за овој влог. Полека, но сигурно се подготвуваме за она што следува или како што би кажал мојот елоквентен пријател, како би завршил овој влог? Почитувани гледачи на Вака би завршил влогот, вака, вака. Иде гасало, бре, матори! Ставете лајк, ставете сабскрајб, кога ќе имаме нови информации околу се ова што се случува и можеме да ви го кажеме, ќе ви го кажеме. Чао! All I wanna do is just flex. Big batty ting, have sex. No phone calls, just.